Ги поздравувам исто така многу во, во Германија, што не слуша сега, во Франција исто така. Меѓутоа, многу ги поздравуваме оние во Австралија, еве и ова е од Австралија. Сакам да речам дека во моментот сме толку весели, верувам дека и вие сте почитувани пријатели, и затоа, заедно со моите колеги, ќе направиме една антологија на нашата народна песна. Антологијата е од нашиве пејачи, постари, кои и не се тука може, меѓутоа, ја праја нашава песна и ние сега само продолжуваме по истиот чекор. Верувам дека јас нема да ги најавам кого ќе имитирам, вие ќе скандирате и ќе аплаудирате, нели? Ајде да пробаме. Одиме вака. Сите што се од Кавадарци знаат, сите што не се од Кавадарци исто знаат, сите што се исто во Канада исто така знаат, Америка исто така знаат, нели? Во Камбера. Ја. Е, добро. Вака да видиме кој тој пешо пеше вака. Ај во камера знаат. И во камера? Добро. Збогу, мајко, ја сотидо многу надалеку. Збогу, другари, другарки, и вие млади дечиња. Се сетив, дали знаете кој изгледаше вака еден пејач наш, Боемчина, исто како Нино овдеше, нели Боемчина? Вака. Да не се вредјаме се. Да, да, да. И вака пееше. Драги гости, драги посетители, сите во моментот што не гледате во нашата диаспора, ве поздравам од се срце и ќе ви испеам вашата песна. За кого ти цу ти дано лицето? За кого ти цу ти дано лицето? За кого ја чуваш дано сногото? Океј, менуваме тема, ајде одиме. Ајде да видиме сега кој ја пееше ова песна. Нискорија зелена, моме босошета. Нискорија зелена, моме босошета. Леле, малеле, моме боцнато. Леле, малеле, моме боцнато. Костадинка Балазова. Костадинка Балазова. Браво! Добро, менуваме тема. Еј! Вие кои сте преку океанот, вие кои сте тука во Македонија и во Европа. Куќа имам на Пелистер, Баджанак, Баджанак. Е, кој му стиска, нека дојде, Аджанак, Баджанак. Е, куќа имам на Пелистер, Аджанак, Баджанак. Е, кој му стиска, нека дојде, Аджанак, Баджанак. Значи, се сеќавате на мене. А и вие почитувани гледач, така е? Добро. Одиме сега. Една друга тема фаќаме. Опа, ќе ми личи, а? Шо ми се? Дали ќе личи? Личиш на мене. А, да, на... Немам многу да се дотерувам, сакам да ви се представам како што сум. Така ли е? Да се представиме. Да ви кажам, многу песни сум испеала во животот. Тешко ми е, меѓутоа ќе ви речам, нека ви е сретна 2006 година. Имала мајка, имала до 9 сина убави и 10 грозни Ѓорѓија. Аска, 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 аска. Така е, многу ви благодарам. Знаете што се случи вчера? Вчера појдох мила мамо на гостанот. Вчера појдох мила мамо на гостанот. Либето ме
tome pati mamo za fustanu, libe tome pati mamo za fustanu. To i drž, ja zdrž, to i drga, ja strgam, to i drga, ja strgam, to i da tamo ja znamo, seski na fustanu, ono, seski na fustanu, to je to mi ludo nalo, mirno ne ostavi. A mambe, mile, što se smeješ, ti si on nemet... A sve će te imitiram, da znaš. A, što mu se... Ke vidiš i na mama. Ke vidiš ti. Ček, da vidi me isto li je. I da ne se rasizme. Ako ne hedini babel hadim, ali bale? Ako ne hedini babel hadim, kumano babel hadim? Ali, e, mile, sega. Bračko, ako daješ pari, će peme, ako ne, ne peme. Ne kani me na vino. Kani za, za mani, mani, ej, mani. Ne peme će, gotovo, ajde. Prekine orkestra, prska nema se da gore. Ne pa, ne pa, pa kakav ne mi izmerirate, evo. Da pogoduva me, da pogoduva me. Da pogoduva me? Dobro. Da. Ajde, da pogoduva me. Ima li pesna i ima li Što misliš be bratko? Ima domče, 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 domče. Ovdje si domče. Ovdje si domče. Tu je, tu je. Se zapali pile treno, o daj će to. Se zapali pile treno, o daj će to. O daj će to pile treno, na čekme će to. Prstite za bure i da praviš tako, aj, dobro, nemamo se. Domaćini, živo zdravo! Domaćinki, živo zdravo! Ajde, ajde. Ušte ne znam, ušte ne plepka. Ušte ne znam. Daj Bože, daj Bože srećička, daj Bože tezgički, daj Bože, daj Bože veselba, domaćini zdravo živo! Suzi, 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 suzi! Što suzi? Ajde da vidi me, aj golemi od bojemčina. Tri neveste tikve brale bre. Tri neveste tikve brale bre, kude brale tvoj zaspale bre, bre, bre. Ti vi kažem jedan vic, a mi će emitirame, a? Boje, kako reče? Se če... Ne. Me češam nogu, svega će biti jedna dobra imitacija, počitovani gledači, se nođe me u Australija. A preto jedan vic. Jedna baba si čuva kokoški na pazar od gi vrzala ovaka, gi drži i gi prodava i petli kokoški. Dođe jedna gospodja na pirlita na ovaka. Si zvinu vam, gi prodavate i kokoškite i petlite. Da, mori, zašto se tuka? A, da ve prašam, a, da li imat kokoškite ptići grip? A, nema, sega petel od skokaše. Ne, ne, inako ne bi skokal. Dobro da te prašam, vaka. A, pet kokoški da mi daješ i pet petli. Ne ti treba, more, pet petli, jedan je dovolj. O, gospodjo, ne znajete vi koga se čeka na red kako je. Pet petli i pet kokoški. Odime svega jedna naša
Poznata gospođa koja isto je tvka, će ja prepoznajati, će reći vaga. A sega, da vidim što pravime. Ako ste naučili, naučili, ako ne, da me nema tuka. Zaljubi se, stojke mineš kraj me. Brska nemaš. Ti okne. Si učen? Steve, Steve, dođi vamo. Trajče. Što rekao me, kako orkestar, ovako orkestar. Ajde, hvati me podlu, ajde. Zaljubi se, štomke mineš kraj mene, zaljubi se, brska nema ti, ne, ajde, ne probaj.